Купчиња од смет пред влезовите на згради, вреки со отпад и шут, како и предмети од домакинството, на јавни површини. Ова се неретки појави кои говорат дека пред почитувањето на Законот за јавна чистота, граѓаните затвараат очи. Комуналните инспектори и редари на терен ја контролираат состојбата. Во повеќе наврати упатуваме апел до сите граѓани да пазат дека го фрлат својот отпад и своето ѓубре, посебно значи предметите од своите домови да не ги ставаат на јавни површини. Во паркови, на тротоари, на самите улици, бидејќи исто така и пред згради, бидејќи е казниво по законот за јавна чистота. Доколку и покрај нашите апели, значи граѓаните го одлагаат отпадот на јавни површини и го фрлаат, значи доколку бидат фатени на лице место, ќе бидат казнети по законот за јавна чистота. Казните, знаете, се движат од 50 до 200 евро во денеска противредност. Градежниот шут задолжително треба да завршува на старата депонија. Истиот да не се само формално одстранува. Градежниот шут, граѓаните се обврзани да го одлагаат, да го фрлаат на старата депонија Крстот. Истите сакаме да ги подсетиме дека да ги фрлаат значи на самата депонија и тоа значи уредно да ги фрлаат, а не само значи пред самата депонија или на самиот пат, да отвараат дополнителна работа и на јавното предпријатие и на општина Штипа, исто така да представува и дополнителен трошок за самата општина. Везенков и со подсетување до граѓаните кои градат и реновираат имаат потреба да одложуваат градежен шут и отпад пред нивните дворови, домови и на јавни површини. За овие активности треба да добијат дозвола од комуналната инспекција, која ќе одреди колку временски период градежниот шут и отпадот може да биде на јавна површина.